пожитувани граѓани и представници на медиумите. Очекуваме од честните вработени во Министерството за внатрешни работи, а убедени сме дека има такви, професионално да го расветлат сумнителниот случај, во кој што е запалено возилото на истакнат активист на СДСМ во Битола. Еве како до пепел изгоре и запалено е возилото на Маријан Јовановски, а полицијата од синоќа молчи. Со оглед на тоа што возилото на Јовановски беше опожарено по масовниот митинг на СДСМ во Битола и обелоденувањето на скандалозните докази за инволвираност на локалната извршната власт во противзаконски криминални цели, со право јавноста во Битола реагира. Дали Маријан Јовановски и пречи на власта? Без да алудираме на било што, сакаме јавно да изнесеме некои факти, а јавноста нека суди. Јовановски е еден од најактивните критичари на оваа власт, кој со сета своја досетливост и остра критика кон власта стана познат и на државно ниво. Активен е по социјалните мрежи, со пародична критика кон директорот на УБК. Беше организатор на пародичниот маскенбал влада на Република Македонија, каде главни маски беа ликовите на Груевски, Ставрески, Мјалков, Јанкуловска и останати, а Маријан ја носеше маската со ликот на Мјалков. Очекуваме од одговорните по закон расветлување на вчерашниот кукавички инцидент, што треба да даде одговор дали критичкиот активизам на Јовановски е причина за истиот. На нарачателите и сторителите им порачуваме, ако запаленото возило треба да биде сватено како закана, знаете дека ниту ќе не заплашите, ниту ќе не замолчите. Вистината за Македонија дојде по своето. Нервозата кај тесниот врв во власт и нивните соработници е очекувана, но простор за манипулации со граѓаните веќе нема. Како партија која што почива на принципот на солидарност, информираме дека материјалната штета на Маријан ќе се обидеме да ја обештетиме преку хуманитарна акција која што ќе се реализира во Обштинските организации на Социјална демокрација од Сојуз на Македонија и ве повикуваме да бидете дел од истата. Благодарам. Во кои дел ја поврзувате 19-тата бомба објавена во Битола со активноста на Facebook на Маријан? Искрено кажано, не сакаме да алудираме, да прејудицираме, ниту пак да судиме. Ние само презентираме факти кои што кажуваат како Марија Јовановски е еден од најголемите критичари на оваа власт, како и мнозинството од нас, но ги презентираме и фактите преку обелоденувањето на бомбите за бескруполозноста и злочинството на оваа власт. Ние само ги презентираме фактите, а јавноста нека суди. Од кога добивме поголеми закани? Значи, после објавувањето на бомбата во Битола или пред тоа? Тоа треба да прашате Маријан.